Најавените кадровски промени попладне во тема на разговор меѓу премиерот Заев и лидерот на Дуј Али Ахмет во владата. Средбата заврши предмалку, Јулијана Николовска ја вклучуваме од пред владата. Јуле, има ли епилог од средбата? Добар ден, Тања. Да, околу пред половина час заврши средбата помеѓу премиерот Зоран Заев и лидерот на Дуј Али Ахмет овде во владата. Час и половина разговараа двајцата лидери околу предстојните најавените кадровски промени како во владата, така и во државните институции. Информации за тоа дали нешто е конкретно договорено и какви се плановите на лидерите за промените кои ги најавуваат, се уште немаме точни и официјални информации, се најавува соопштение за кратко. Лидерите, премиерот и Ахмети не дадоа изјави по завршување на средбата, така што ги чекаме, го чекаме соопштението од владината прес-служба за конкретни прецизни информации за тоа зашто се договориле двајцата лидери. Инако од изјавите дадени претходно е познато дека ОСОВА операција Метла, како што се нарекува популарно во јавноста, ќе бидат офатени неколку министри, заменици министри и повеќе директори на државни институции, а Заев најавува дека потоа ќе суди вертикално низ локалната власт и предпријатијата кои што се во надлежност на локалните власти. Заев денеска изјави за тоа кои ќе бидат критериумите по кои ќе се води, креирајќи го списокот за тоа кој треба да се замине од местото кое сега го раководи. Заев вели дека ќе ги посочи оние што не покажале добри резултати, а претходно посочи дека укажувањата од антикорупцијска ќе бидат дел од критериумите. Предлагам да слушнеме денешната изјава на премиерот Заев во однос на најавените кадровски промени. Зборуваме за ароганција, зборуваме за неисполнување на очекувањата на одредени институции и за зборуваме за не мука етнос или можно да се постигнат очекуваните цели кои што граѓаните ги очекувале од одредени институции. Значи, зборуваме за личности, не зборуваме за припадници на политички партии или професионалци кои што се во владата. Сите оние кои што покажале слабост од ваков карактер, вредно е да се размислува да бидат променети со другите. Додека премиерот најавува брза владина реконструкција со имиња кои ќе ги објави на почетокот на јуни, од Дуј застапуваат концепт на спроведување на ветинг. Сметаат дека треба да биде направена проверка за тоа кои функционери биле вмешани во некаква корупција, криминал, па дури и да бидат тестирани за употреба на наркотични средства. Сметаат дека она што премиерот Заев го нуди како брза операција, дека треба да е необходно да се направат подлабински анализи и проверки за тоа кој колку сработил, но и какво морално и етичко однесување прикажал во досегашното негово работење. Сметаат дека ова ќе допринесе за поголем квалитет и поголем удел на функционерите кои што се вклучени во владеачката структура. Се очекува дека Ахмет и Заев токму во оваа насока ќе ги водат разговорите понатаму до утврдување на точната структура на едната влада. Тања? Ти благодарам, тоа беше Јулијана Николовска од предвладата за состанокот кој што предмалку заврши во владата помеѓу премиерот Заев и лидерот на Дуј Ахмети. Ти благодарам.